Премиерот Мицкоски не одстапува. Уставните измени ќе се случат само со одложено дејство и тогаш кога бугарскиот парламент ја го ратификува пристапниот договор на нашата земја во рамки на Европската унија. И покрај пораките за подршка од страна на шефицата на Европската комисија Урсула фон дер Лајен, премиерот истакнува дека менувањето на уставот може да се случи само под македонски услови. Ултиматуми диктати нема да прифаќа. За да почне процесот на уставните измени, потребно е тоа кое што ние го предлагаме да биде прифатено и ние можеме да го почнеме по тој принцип, а тоа е дека кога бугарскиот парламент ќе го ратификува пристапниот договор на нашата земја во рамките на Европската унија, да важат тие уставни измени, што мислам дека е фер решение за сите, имајќи ја предвид состојбата во која што нефтурна владата, во која што клучниот збор го имаше Бујар Османи и позади себе ги водеше Маричич и Ковачевски. И тоа е логично. Сега дознавам во суштина што се правило во тој период и наистина шокирачки се тие информации, затоа жестоко се бориме. Друг тип на уставни измени, додека сум јас премиер, нема да има. По испратените пораки до европските тешкаши и бројните средби, Мицкоски вели дека беспредметно е сега да се испраќа писмо до Брисел. Нуди можност за диалог со нова бугарска влада по утрешните избори. За него поприфатливо е власта да ја преземе сестринската ГЕРБ на Бојко Борисов. Со партијата ГЕРБ, која што ја води Бојко Борисов, сме во исто семејство во Европската народна партија и логично е да посакам уште една политичка партија која што доаѓа од нашето семејство да победи на изборите. Би било нелогично ако се однесувам како што некој од лидерите на партиите кои што се дел од нашето семејство Европската народна партија се однесува во минатото кој помага и соработува со левичарски политички опции, вклучително и дека кај нас во Македонија. Брисел пак вети помош за Македонија во завршување на врските со уставните измени. Фон дер Лајен најави дека проширувањето ќе остане висок приоритет на Унијата во следните 5 години.